Јужнокорејскиот специјалист Санг Јонг доби уште една шанса, откако лани не можеше да продолжи да ги отплаќа кредитите, а неговата матична куќа, индиската Махиндра, не сакаше повеќе да ги покрива долговите, оваа компанија отиде во контролиран стечај. Производството и сите активности продолжија паралелно со барањето решение кое сега е на дофат на раката. Раководството на Санг Јонг извести дека е избран најповолниот понудувач со кој е потпишано писмо за намери за преземање на компанијата. Се работи за слабо познатиот Едисон Моторс, кој даде понуда од 260 милиони долари. Таа е прифатена од Стечајниот суд и доколку сѐ помине во најдобар ред, веќе идниот месец Санг Јонг ќе има нов сопственик. Тој ќе мора да ги плати и долговите на компанијата, со што таа вкупно ќе го чини околу 850 милиони долари. Спасителот на Санг Јонг сега произведува електрични камиони и автобуси, но има амбиции да го помине Тесла и во автомобилската индустрија да стане она што е Епл во информатичкиот сектор. Можеби и ќе успее во тоа, бидејќи зад неа стојат моќни играчи, меѓу кои и корејската влада. Затоа секако ќе им треба одскочна штица која тие ја гледаат во Санг Јонг со неговите скоро седум децении искуство во производството на возила.